за очекувањата се очекуваше вакво нешто, не е нешто, затоа и се трудевме со оние сите мерки што се препорачани за да не дојде до ваква ризична ситуација. Се уште не е толку ризично, но може да биде ако не се однесуваме совесно, ако не бидеме внимателни и не ги почитуваме мерките какви се такви. Лично јас имам многу забелешки на тие мерки, но меѓутоа мора сите да ги почитуваме. Што значи тоа? Тоа се постулати на превентивата. Подобро е да се спречи отколку да се лечи. И односно од мојот дел, од мојата гранка, хигиената е пола здравје. Тоа се постулати стари 2 века. Така ние, еве и сега може да приметиме дека третина од населението воопшто не носи маски, односно не ги почитува мерките. Друга третина од населението делумно ги почитува мерките и една третина што ги почитува строго мерките пропишани од надлежните институции. Кога владата ги објави мерките, ние тука од Тетово известувавме дека речиси 90% од граѓаните ги почитуваат мерките. Меѓутоа, кога дојде моментот на намален број на ново заразени пациенти, кога владата најави дека има олеснување на мерки, тогаш можеби граѓаните олабавија. Се сложувам со вашата констатација. Може би беа и презаситени од тие мерки и од бомбардирањата што ги добиваат информациите секојдневни од разен вид на стручњаци се појавија многу стручњаци со многу информации, така да факт е дека има олабавување меѓу населението и еден понесериозен пристап према овие мерки. Меѓутоа, клучно, ако сакаме, ова е битка, ние водиме битка. Значи, борба водиме. И тука нема што јас мислам, него ги спроведуваме, само извршуваме наредбите кои се. За да го кажувам често како пример Дебар. Значи, Дебар е успешен пример. А што ќе се случеше ако го спроведевме? Меѓутоа, немавме индикации за да го спроведеме на ниво на цела држава. Што ќе се случеше? Веројатно сега многу порелаксирани ќе бевме. Сега е топло време и заменик министр за здравство Армен Тарслани, кој што предвадена ја посети Тетовската болница, кажа дека може би оптимистички што има топло време, меѓутоа тоа не е се уште утврдено од Светската здравствена организација дека може би е знак дека ќе се намали бројот на заразени пациенти, односно ќе се спречи нејзино проширување. Ваш став околу топлото време? Се кршат тука копјата. Мислам исто дека со топлото време и со намалувањето на влажноста дека ќе колабираат вирусот. И тоа во овој дел, во северната хемисфера. Исто го делам, мислам, така ќе биде. Меѓутоа, напоменувам и повторно напоменувам. Мерките мора да сите да се придржуваме до мерките. А да не ги повторуваме кои се. Тоа е социјална дистанца, носење на заштитна, високо ниво на лична и општа хигиена. Тоа се мерки од пред 2 века. Зборот карантинот каде произлегува? Значи 1420 година од Венеција. Сите што доаѓале, растенија, луѓе, стоки биле на остров, 40 дена. Зборот значи 40 дена. Значи тоа е од 15 век мерка. А исто е ефикасна за болест од 21 век. Нема друго. Тоа е. Значи мора некој од тие да се овој коронавирус ќе ни ги смени животните навики. Поприлично ќе ги смени. Ние ќе се навикнеме на помалка комоција, меѓутоа здравјето на севкупното население на целата земјина топка е во прашање. Не е ова играчка. Се среќавам деновиве со некои изјави така како се релаксира мерките, нема ова, не е ова е грип, ова нема корона. Како нема корона? Мислам, тоа е голема глупост. Секој нека појде, кај оние колеги што работаат на пунктовите, кај што земаат брисеви, да не зборам кај болни пациенти да одат или на инфективната клиника, нека поразговараат со некој што анестезиолог, инфектолог или колегите мои што еве сега и во моментот земаат брисеви на
испратени од матичните лекари, па ќе го добијат одговорот дали нема корона или колку е сериозно. Сериозна е работата, не сакам да го употребам тој збор, не треба да паничиме, значи ние не лечиме или не спречуваме паника, ама реален страв треба и сериозност да постои и меѓу населението. Ова беше за свеста на населението, меѓутоа еве тука пак ќе го споменам заменик министер за здравство Арменд Арслани, кој што истакна како и вице-премиерот Бујар Османи, и двајцата истакнаа дека се пронајдени одредени пропусти во здравствениот систем, зашто како што кажа, ќе има план и програма како тие нели да се едноставно да се спречи тој здравствен систем понатамо да нема пропусти. Исто така истакна дека тој пропуст е најден кај матичните лекари и за нив ќе има онлайн едукација. Како вие гледате на сето ова во здравствениот систем? Не ви коментирал во тој дел, нешто, тие се сепак министер, заменик министер, не се сложувам баш со се, да префрлиме вината се кај матичните лекари. Јас, например, лично, сега мој личен став ќе кажам, јас имав забелешка голема на алгоритамот, затоа што многу колеги матични лекари се јавуваја, каде што не ги прима на термин за да се извршат прегледи, односно брисеви. Значи, имам забелешки тука, ќе се среди, видите, ова е нешто сосем ново и нормално дека секој ден искуствата од претходниот ден ги пренесуваме на новиот ден, така да пропусти дали кај матичните, кој работи греши. Меѓутоа не би ја префрлил вината се таму. Како што ве најави, вие сте специјалист по хигиена и здравствена екологија, во време кога треба сите да одржуваме хигиената. Каква е хигиената во Тетовско? Пред се да ни кажете и нормално, нели вие да речеме секоја недела одите ги испитувате водите, водата е најпотребна за хигиена. Каква е водата? Дали имаме чиста вода? Секој ден ја испитуваме. Значи секој ден тоа е наша основна активност и покрај другото помагаме на колегите кои се преоптеретени од епидемиологија. Вршиме редовно испитување на водите во Тетово и Тетовско. Не можеме да се пофалиме за градот Тетово, да, водите се 100% исправни. Сега во моментов имаме зголемена штедрост, издашност на шарпланинските извори со топењето на снегот, додека оние критични места во околијата Тетовска, ние знаете дека уште 5-6 општини се во Тетово, и анализите, еден податок ќе ви кажам, дека микробиолошки неисправни води во руралните, во селските средини некаде се во првиот квартал над 55%. Сега кога зборуваме за микробиолошки, претежно тука доминира колиформни бактерии, што не е од фекално потекло, што ни покажува една општа нечистотија на неодржување на извориштата, на каптажите, на водоводната мрежа. Тоа произлегува со еден збор и невршење на дезинфекција на водата. А во услови кога ние пропагираме и постулат е основен хигиена на рацете, не е помалку од 20 секунди, ја викам не помалку од 30 секунди, нас како деца не учиат. Значи, јас сум современик на хонкочкиот грип од 1968 година, кога 10 години имав, и за вариола вера, 1972 година. Така да овие мерки не ми представуваат никаква потишкотија, затоа што видов тогаш првот како 10 годишњак, кога ќе видите пунктови со војска. Така се спречуваше. Не викам дека е тоа исправно. И тогаш не учиат дека 2 пати треба со сапун да се насап, не со секунди, него 2 пати. И тоа е од прилика 30 секунди. Сега, во услови да се вратам на вашето прашање, кога велиме дека треба да имаме, да ги миеме рацете, а ние имаме 55% микробиолошка неисправна вода. Тоа значи дека местните заедници можеби треба малку да се ангажира, затоа што населението ќе ја користи таа вода повеќе, а може да настанат и други болести ако нели не е чиста. Имаме многу интересни овде случувања кај што местната заедница не ја предава на општината, иако општините имаат формирано јавни комунални предпријатија, каде што титуларот на собственост не ја предава на општината. Еве карактеристичен случај е општина Боговиње. Местната заедница Боговиње на општината Боговиње не им дава на управување, така да имаме, меѓутоа многу полоши беа состојбите, сега се многу подобри во тој дел.
Еве да ве прашам, кога нели се прогласи пандемијата, каква беше состојбата со барање на институциите во однос на дезинфекцијата, меѓутоа и на стамбените згради, и каква е сега со оглед на тоа дека нели се најавува да се отвараат трговските центри и слично? Да, зголемени се. Делот бизнисот е сериозно си ја свати својата работа и зголемени се барањата за вршење на дезинфекции се вршат. Од минатата недела се очекува олеснувања од типот на отварање на молови, на отварање на угостителски објекти. Зголемен е бројот на барањата за вршење на дезинфекција на објектите. Меѓутоа, пак морам да напоменам, тоа е обврска нарочито кај операторите, тие добри оператори на храна што имаат имплементирано ХАСЕП систем, ова им е рутина за дезинфекцијата. Значи, тоа е предуслов за ХАСЕП системот. Добра хигиенска пракса и добра лична хигиена на вработените. Така да тие многу добро се справуваат. Зборот ми е дека не значи дека еднаш ако се поминат, сега имаме барања и за верски, имаше и порано, џамиите ќе се отвараат како што слушнав, така да има барање и за џамиите за вршење на дезинфекција, ама не значи тоа дека еднаш за секогаш е. Дезинфекцијата треба да биде континуиран и редовен процес. Би ве замолил на крај еден апел да упатите до граѓаните во периодот што следи како да се однесуваат за да не се повтори таа бројка од минатиот викенд. Па би се повторил строго придржување на пропишаните мерки. Социјална дистанца, високо ниво на општа и лична хигиена, носење на заштитни средства и на крај седи дома. Ја не знам кој од тие два збора што не се разбира. Излегов, имав прилика да кога одам по терен сега гледам дека полно во селата се дојдени од град луѓе, излезени на излетишта, тамо ги демнат, се собрали друштва. И разбирам, имаме потреба сите да излеземе. Меѓутоа, тамо друг, више окупирани сите тие ливади се од крлежи. Така да друг тип на опасност има, а сепак на прво место е короната и сериозен пристап кон сите овие мерки, за да излеземе сите како победници.